Здраво, дички, и добре дојдовте во уште едно Дома со Леа видео. Ова видео ќе биде најверојатно најгадното видео што сте го гледале на овој канал и покрај тоа што сум правела видео за пелени и за каки. Ова видео нема толку врска со сидење дома и со деца, колку што има врска со рециклирање и со еколошки навики. Сакам да ви покажам како правам органско ѓубриво дома и да ви кажам зошто мислам дека тоа е подобро од она класично органско ѓубриво што можеме да го набавиме на пазарче. Прво заради тоа што сите состојки ги имаме дома, односно се јавуваат отпадоци во органска форма од било кое јадење што го приготвуваме дома. Истите тие ќе дадат многу повеќе и поразнолични нутриенти во самата почва. А второ, заради тоа што на овој начин една голема порција на ѓубре не завршува во контейнерите, туку завршува на место каде што навистина ќе биде покорисно. Мене лично есента ми е омилен период за правење на вакво ѓубриво, од проста причина што живеам во стан. Луѓето кои што живеат во куќа со дворче можат да најдат некое далечно ќошенце каде што ќе имаат една постојано отворена дупка за фрлање на органските отпадоци во домакинството, бидејќи ваквите отпадоци се создаваат секојдневно во текот на целата година. Но јас го обожавам овој период токму затоа што на некој начин има многу овошје и зеленчук кој што може да се размножи на ваков начин, како што забележувате во оваа капсула ставив и доста семки од овошје, од зеленчук. Сите овие работи имаат шанса да извртат и напролет кога ќе отворам капсулата за да го искористам ѓубривото, можам да ги рассадам, да ги пресадам во сакси, да ги негувам додека да пораснат и нормално ако се дрва да ги пресадам потоа некаде во некој отворен простор каде што нели ќе бидат ценети, односно ќе носат плодови. Овдека ставам, во капсулата добро го притиснав сето ѓубре кое што го ставив, покрај класичните отпадоци од храна и од зеленчук, од подготовка на салата гледате. Ставив и хартиени салфети, ставив и влакна од мачарот, бидејќи ги читав дека ја збогатуваат почвата со некои конкретни нутриенти, сега не се сеќавам. Еве го чичамаче се гали од кутијата. Оставив само 2 прста простор за да ставам обична земја и тоа земја чии хранливи состојки се исцрпени бидејќи некое време е користена нели во саксија на мојата тераса. Ете така, сега ќе ја затворам оваа капсула и ќе ја оставам да презими на тераса некаде под или позади некои од саксиите. Буквално нема да зафаќа воопшто место, ниту ќе ја забележиме се до пролет кога ќе ги расадувам и освежувам сите растителни житали на мојата тераса. Некои од овие работи се купечки, некои како овие кактусиве се буквално рассадувани година во година, а еве имам и смоква која што никна сама токму како производ на едно вака направено ѓубриво. Доколку ви се допадна ова видео, лајкнете го и сапскрајбнете се на овој канал. Ветувам дека нема веќе да постирам гадни содржини, но би сакала да постирам други работи кои што се поврзани со екологија, односно креативни начини за подобрување на нашата животна средина. Поздрав!